Со известување упатено до општина Кочани, превозникот Автоатом најави дека од 1 август 2018 година ќе престане да извршува сообраќај на релацијата од селото Оризари преку Усова чешма, Бавчелук, спојот на улицата Бел Камен со Страшо Ербапче до Лесна индустрија и обратно. Според Автоатом, причината за укинувањето на оваа релација е што таа, по интерните анализи на претпријатието, се покажало како непрофитабилна и неисплатлива за натамошно изведување. Оваа линија беше определена со одлуката на Советот на општина Кочани за организирање и субвенционирање на општински линииски превоз на патници на подрачјето на општина Кочани за период од една година, сметано од денот на склучување на договорот со избраниот превозник во спроведената постапка. Со оваа одлука, Советот побара општина Кочани да учествува со 50 насто во цената на билетот, кој на граѓаните што го користат општинскиот линииски превоз на патници им се наплатува по цена не повисока од 20 денари, а општинскиот линииски превоз на патници на подрачјето на општина Кочани да го врши превозник избран во постапка спроведена согласно пропишаните законски прописи. Но оттогаш досега беа поништени две постапки за јавна набавка за вршење на линииски превоз. При првиот распишан повик од општина Кочани, превозникот Автоатом побара 30 денари од билет, сума која не е во согласност со одлуката на Советот, а на последниот повик за оваа јавна набавка немало ниту еден понудувач за вршење на јавниот градски превоз. По ваквата одлука на Автоатом, општина Кочани најавува дека нема да се откаже од организирање и субвенционирање на јавниот превоз, па наскоро ќе излезе со нови предлог решенија и линијата повторно ќе биде јавно понудена со можност да ја користат и други оператори.